На 49-тото издание на Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодринскиот Прилеп, наградата за женска епизодна улога ја доби битолската актерка Валентина Грамосли за улогата во представата Хеда Габлер на Битолски театар. Со оваа представа од Хенрик Ибзен во режија на Звездана Ангеловска беше и отворен фестивалот. Годинешното издание на фестивалот донесе 12 представи во официјална конкуренција за награди и уште 8 во придружна програма. Чувството кога дознав дека сум добитник на наградата беше навистина изненадување за мене, бидејќи да бидам искрена, воопшто не очекував да ја добијам наградата, но во секој случај многу се израдував и секако секоја награда предизвикува пријатни чувства кај било кој. Овој лик е доста комплексен и многу бараше од мене вложување и работа. Знаејќи дека Ибзен пишува многу тешки текстови, во смисла за неговите дела секогаш се говори дека се мрачни, бидејќи тој пишува за обштествени, критички се осврнува кон обштеството, кон моралните принципи и норми на ликовите, и многу интересно и детално се има занимавано со женските ликови во овој текст во Хеда Габлер. Јас ја толкував Теа Елфстед, која што е несреќно омажена за надзорникот Елфстед, моментално заљубена во Левборг, кој што за неја представува едно бегство од тој мрачен и едноличен живот на кој што е осудена. И интересна е играта во тоа што таа, пратејки незината светлост, незиниот Левборг, доаѓа во семејството Тесманови, кои што е биле незино друштво од порано, а сега повторно влегува во тој круг на луѓе, каде што наивната и невина Теа Елфстед влегува во играта која што се води во тоа друштво. Прекрасен осврт направивме токму кон тој лик. Колку се мотивирачки овие награди за еден актер? Наградите, можам да кажам дека лично за мене не се некој посебен мотив, дека не се тие моторот кој што ме води во мојата кариера. Моторот е мојата љубов кон театарот и она што јас кога се наоѓам на сцената уживам. По секој случај наградите се добре дојдени. Моментално ова награда за мене представува еден белег на овој мој период, актерски период, на една моја зрелост, да кажам. Значи, моите поранешни награди кои што беа во период кога јас бев почетник, кога бев млада, како млад актер, како тука бројувам екрановата награда за млад актер на ниво на Македонија, потоа бројувам и Златната маска која што ја добив за Медеја, и тие го обележуваат еден мој период тогашен, кога јас бев помлада, со друга енергија, со младешка енергија, и сега да кажам дека ова е потврда за мене на овој период за кој што сметам дека една зрелост го бележи мојот овој период. Меѓутоа мора ние да констатираме, тоа го знаат и нашите гледачи кои што се чести гости во театарот, дека таа младешка енергија ти се уште ја имаш и се уште знаеш да ја вметнеш во секој твој нов лик. Последната представа во која што битолчани има можност да те видат беше, нели, Отело на славенечкиот режисер Диего Дебреа. Каква беше соработката со него? Можам да кажам дека соработката беше феноменална. Јас сум многу благодарна на управата што еден таков човек донесоа тука, лично за едно мое освежување во процесот на работа, и од друга страна за младите колеги, човек, дојде човек од кој што многу можеа да научат, и едноставно човек кој што ги прекрши и ги турна во многу интересни околности, во многу интересни испровоцирани сцени и така натаму во процесот на работа. Имаше феноменални сцени, имаше стварно навистина нешто што не може да се опише и што е супер за искуство за младите колеги, а за мене едно освежување, затоа што јас за среќа сум имала период кога се вработи во театарот, имаше многу добар долг период кога доаѓа стварно големи имиња и режисери со кои што навистина беше
феноменално да се работи како актер, да созреваш заедно со нив и да искусиш многу во однос на провокации, во однос на ликови, остварување и работа на ликот. Диего е навистина многу интересен човек. Од друга страна, јас ликот кој што го има Емилија, која што е исто така една многу стабилна жена, во смисла е свесна на сето она што се случува околу неа и е свесна на односот маж-жена. Ние напоменавме малку во разговорот, меѓутоа ајде уште еднаш, што значи за еден актер, особено за битолски театар, бидејќи тука во последно време, секако и периодов, меѓутоа и годините наназад, битолски театар соработува со странски режисери и воопшто со странски театарски работници. Што означува тоа за еден актер од Битола? Па тоа означува искуство. И тоа е многу добро за еден актер да се работува со режисери кои што доаѓаат од надвор, чисто заради тоа што се запознаваме со принципот и начинот на работа на актерите и режисерите надвор од границите на Македонија и тоа е одлично за еден актер како искуство, без оглед на тоа што јас сум имала и претходно искуство, секое ново, секоја нова средба со режисер кој што е од надвор и без, мислам, представува стварно едно ново, феноменално искуство. Животот мој е театар. Останатите награди отидоа кај представата Вечната куќа од Јордан Плевнеш во режија на Дејан Пројковски на Македонскиот народен театар и освои наградата за најдобра представа. Истата ги доби наградите и за најдобра режија и најдобар текст. Актерот Тони Михайловски ја доби наградата за најдобра машка, а Искра Ветерова за најдобра женска улога. Наградата за најдобра млада актерка ја доби Дарија Ризова за улогата во истата представа. А Вечната куќа е наградена и за сценографијата на Валентин Светозарев, за костимографијата на Благој Мицевски, за музиката на Горан Трајковски и за кореографијата и сценските движења на Сташа Зубовач. Наградата за машка епизодна улога ја освои Андон Јовановски за улогата во представата Швек во Втората светска војна на Прилепски театар. Наградата за млад актер ја доби Атанас Атанасовски за улогата во Хамлет во Пикантен сос на театар комедија. Наградата за современа сценска драматизација ја доби Викторија Рангелова за представата 1984 на Струмичкиот театар. Наградите за животно дело Годинава отидоа кај тројца актери и тоа Снежана Стамевска од Драмски театар од Скопје и актерите на Турски театар Мустафа Јашар и Салаетин Билал.